Hello and welcome. It's time for the Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia. With your host Boško Rajčovski-Palisterski. Драги слушатели, добродојдовте на македонската радиопрограма Оро Македонско, која можете да ја слушате 24/7, ќе одите на YouTube или Facebook, ќе напишите Оро Македонско Чикаго. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски-Пелистерски на телефонскиот број 810 335 5552 или на имейл braјчовски@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на Орото Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не. За големата трагедија во дискотеката на Пеколот во Кочани, во која настрада 59 главно млади луѓе, а 200 беа повредени, се вршат сеопфатни истраги и веќе 40 на лица се во притвор. Од 650 посетители во дискотеката, најмалку 30 биле деца. Тој што ги продавал билетите не водел сметка ниту за бројот, ниту за возраста на тие кои смеат да присуствуваат. Лекувањето на сите над 100 повредени во странство, сега се уште 90 бидејќи се повеќе мина се враќаат дома, и лекувањето и авионските карти и сместувањето за двајца членови на нивните семејства за да бидат со најсвоите, значи сите трошоци ги покрива буџетот на земјава. На нашите клиники има уште 10 повредени, како и дел од пациентите кои се враќаат од странство, а ке им треба долго лекување. Ученикот Јован Костадинов од Виница, кој за време на ужасот во запалената дискотека во Кочани спасил 21 живот, со аплаузи и прегратки беше пречекан во неговата гимназија во Виница со пораката дека неговата приказна ке живее вечно. Тој успешно се опорави откако беше згрижен во клиничкиот центар во Скопје. Големата фармацевска компанија Алкалоид од Скопје 4 години ќе го стипендира Јован на неговите студии. Инспекциите и органите на прогонот продолжуваат засилено да работат на случаите. Од владата порачаа дека нема да се дозволи било кој да ја попречува истрагата, бидејќи мора до крај да се расветли, да се расчисти овој трагичен настан, да се обелодени вистината и секој што е виновен да одговара. Владата ќе одвои 2-3 пати повеќе средства за Кочани за разни проекти, а преговарала со 2 компании да инвестираат и да вработуваат во тој град. Мирни собири или маршеви со молк за трагично згаснатите млади животи се одржаа во Кочани, Скопје, Прилеп, Охрид, Тетово и други места. Се бара правда за жртвите и брза сеопфатна истрага. Премиерот Христијан Мицкоски изјави дека ја разбира потребата од протести и ги оправдува, ама не и како што ги нарече политичките глодари, кои во трагедијата гледаат шанса за некој поен. Откако опозицијската партија ДУИ побара бргу да се формирала парламентарна комисија, па дури и со член од Брисел, заради утврдување на трагедијата во дискотеката во Кочани, одма се огласија од коалицијата Вреди на македонските албанци, која е во власта, со критики дека партијата ДУИ по 22 години владење и уништување на правосудниот систем денес се обидувала да глуми жртва, барајќи истрага, ама само за Кочани. Меѓутоа, кој ги штитеше криминалците и кој ги претвори судовите и обвинителствата во приватни партиски канцеларии, праша од Вреди, истакнувајќи дека тие бараат анкетна комисија за сите трагедии во изминатите години, од автобуските несреќи кај Скопско Ласкарци во Бугарија па до пожарот во болницата во Тетово и така натамо. До сега на сметката за солидарност биле собрани околу 65 милиони денари за фамилиите на настраданите, на повредените и парите им се исплаќаат. Во Преспанско-Пелагониската епархија во сите храмови се богослужеа за упокоени и свети литургии за тие кои заминаа во вечноста, а за оние кои се лекуваат се богослужеше молебен за нивно побрзо закрепнување и оздравување. Продолжуваме со вестите.
Редовното годишно собрание на Македонската академија на науките и уметностите почна со минута молк во слава на жртвите во Кочани. Беше речено дека во овие тешки моменти на длабока тага, светло е брзата и мудра реакција на здравствениот систем, на Министерството за внатрешни работи, на обвинителството и други кои покажаа дека во кризни ситуации тие имаат капацитет да реагираат соодветно. Од власта повторуваа дека немало веќе прогледување низ прсти, немало фаќање врски или ургенции и партиски недопирливи во војната со корупцијата, во згради, дуќани, ресторани, дискотеки, училишта, градинки, болници, институции, сали и каде не, се врши истрага и се чешлаат документите за безбедноста и за тоа дали царувала корупција и што се можело со подкуп да се добие. Речиси сите училишта биле добро заштитени од пожари. И царината се вклучи во воведувањето ред кај превозниците, па за една недела извршила над 8.000 контроли на лиценци, добиени за да може фирми да вршат јавен превоз. Во продолжение и за други теми, 5-годишнината откако Република Македонија стана 30-та членка на НАТО, беше одбележана со неколку пригодни манифестации. Во касарната Илинден во Скопје беше централниот настан во присуство на државниот врв и високи гости и почна со едноминутно молчење и со испалување на 59 почесни плотуни во спомен на 59 жртви во трагичниот настан во Кочани. Средба имаше министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски со амбасадорите, членки и партнери на Алијансата. Меѓутоа, експерти оценуваат дека со влезот во НАТО, Македонија ги нема очекуваните инвестиции и економскиот раст, како и намалување на корупцијата и криминалот. А наспроти тоа провокација од Атина и Софија. Грчката армија извикувала Македонија е Грчка на прославата на денот на независноста тамо, додека од Софија историчарот Ангел Димитров, кој е член на бугарскиот дел од преговарачката комисија со Македонија, значи тој во книга скандалозно напишал провокација дека македонскиот идентитет бил производ на Белград и Москва. Македонската економија се вброи во првите 5 најбрзо растечки економии во Европа. Од владата очекуваат ваков раст да има и во овие месеци од 2025 година. Кредитната агенција Fitch во последниот извештај истакнува дека Македонија води добра економска политика и го задржува кредитниот рейтинг BB+ со стабилен изглед. Потоа дека во 2024 година растот на бруто домашниот производ достигнал 2,8% и покрај надворешните и други потешкотии. Во изминатово време странските директни инвестиции биле највисоки во последните 17 години. Банкарскиот сектор е високо ликвиден, а денарот и натаму е стабилен, се вели меѓу другото во оценките на меѓународната кредитна агенција Fitch. Се проширува економската и друга соработка со Турција. Турската државна компанија МКЕ ќе отвара фабрика во Македонија за производство на барут, за што е подпишан и меморандум. Дел од инвестициите ќе бидат и македонски. Почна новата авионска линија Охрид-Истанбул. Летовите од Истанбул до Охрид ќе бидат во понеделник, четврток, петок и во недела со компанијата Turkish Airlines. Од Охрид покрај Истанбул нова дестинација е и Базел, Швајцарија, а 8 нови дестинации се од Скопје кон Европа. Првите патници од Истанбул беа срдечно пречекани на аеродромот во Охрид. Земјотрес го стресе Битола и околината со јачина од 3 степени. Епицентарот бил во егејскиот дел од Македонија. Уопсен е бившиот директор на предпријатието државни патишта и Рустеми, како и уште неколку екс-директори и раководители. Поради злоупотреби тие го оштетиле буџетот на предпријатието за 800.000 евра. Крвава драма во скопското село Волково. Кираџија со неколку истрели го убил собственикот на куќата во која живеел, а го повредил малолетниот син. Потоа убиецот сам си пресудил со куршум во главата. Во Прилеп пукал и ја ранил во стомакот вработена во Центарот за социјални работи напаѓач кој подолго време ја демнел. Радиопрограма во Оро Македонско продолжува со својата долгогодишна, незаменлива и исклучително важна мисија и улога во афирмирањето на македонскиот јазик, на македонското име, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот.
Еве благодарение и на разбирањето на добрата волја и помошта од Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компании од Чикаго, Truck Partner Incorporation и на Infinity Truck Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие секогаш кога сакате да купите камион нов или постар, побарајте ги Алек и Димитар. Уште една информација. Годинашен добитник на угледната награда Златен венец на Струшките вечери на поезијата за 2025 година е поетот, есеист и преведувач Иван Штрпка од Словачка за неговиот богат, автентичен и значаен поетски опус, создаван во времето од 1960 до 2025. Тоа беше блокот информации за ова јавување од Стариот крај за радиопрограмава Оро Македонско. Драги слушатели и пријатели, драги брајке и сестри, драги наши македонци, почитуван колега уредниче Бошко Рајчовски Пелистерски, на сите вам, од овде од Република Македонија, Фиданката Наскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла, убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Дека нема цена здравјето, овој кошмар не мојот сон. Тука сме, чекаме, овој свет да открие. Зашто не се случи ова се? Тука сме, скриени и во здраво поблиски. Песните не лечат како лек. Јас имам само песна, нека биде мој оружје, за да кажам колку боли се. Немој лошо ти да мислиш, ако можеш нешто помогни, поголем од себе биди ти. Тука сме, чекаме, некој друг да признае, дека бевме грешни секој ден. Тука сме, скриени во здравот поблиски, песните не лечат место лек. Дај ми рака, злато мој, сега треба да сме заедно, ништо да не може обезно. Јас имам само песна, нека биде моје оружје, за да кажам колку боли се. Тука сме, чекаме, овој свет да открие. Зашто ни се случи ова се? Тука сме, скриени и во здраво поблиски. Песните не лечат како лек. Тука сме, чекаме, некој друг да признае, дека бевме грешни секој ден. Тука сме, скриени и во здраво поблиски, песните не лечат место лек. Вилбур Кија и Вилбур Форд кар дилер може денес да ви излезат во пресрет како полесно и побрзо да купите нова или половна кола Кија или Форд. Јавете се кај Симеон Талески на телефонскиот број 6309865 за да добиете поволна цена и специјална понуда. Вашиот кредит ќе ви се одобри преку телефон. Само телефонирајте на телефонскиот број кај Симеон Талески на 6309865. Вилбур Кија и Форд кар дилер се наоѓаат на 73350 Кингери Роуд, 2 милји северно од македонската црква Свети Кирил и Методи. Данас живот je brz i dinamičan. Automobili danas nisu luksuz, ali su potrebni za ovaj brzi život. Ako vam trebaju dobar i povoljan auto
i za vaš stari auto da dobijete najbolju ponudu, to sve možete naći kod nas, Willowbrook Kia. Mi se nalazimo na 7301 South Kingery Highway u Willowbrook i naš telefon je 630-896-5000. I pitajte za mene Deni ili Trajče. Once again, naš telefon je 630-986-5000. Dobar dan, ja sam Leli Marković, vlasnik Mac Travel Agency, a vi slušate makedonski radio program Oro Makedonsko. Колку близко е телефонот, толку близко е и стариот крај ако патувате со Serbian Airlines. Комплетна резервација преку телефон може да ви направи Mac Travel International и Лили Марковиć на телефон. Телефонот Mac Travel Agency 773-780-1945. Колку близко е телефонот, толку е близко стариот крај. Патувайте со Mac Travel. Ви посакува среќен пат. Serbian Airlines поаѓа од Чикаго и Нью Йорк до Белград со конекција до сите градови на Балканот. Време е вашиот одмор да го направите преку Mac Travel и Serbian Airlines. Ако сакате да одите во бизнис, за вашиот труд да ви се исплати, купете камион нов или половен. Многу нашинци се во овој бизнис и за кратко време ќе се збогатите и вие. Ние ви ги препорачуваме трите компании од каде можете да купите камион нов или половен. Јавете се до двете компании. Truck Partners and Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефон 312-593-6703. Прашате за Алек или Димитар или навратете на адреса 96 Базел Стрит, Джолиет, Илинойс. Запознајте се со Алек или Димитар. Подберете каков камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земете кредит. Телефон 312-593-6703. На еден дел од денешната програма спонзор е Ѓорѓија Ѓорча Танасовски, председател на Македонската алијанса, идниот Кинг Ѓорџ. Вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. 7 дена, 24 часа. Ќе одите на Facebook или YouTube и ќе напишете Оро Македонско. Секоја недела со нова програма. За сите информации телефонирајте кај уредникот Бошко Рајчовски Пелистерски на телефон 810-335-5552 Или на имейл dorajčevski@gmail.com. Ние персоналот на Оро Македонско ви посакуваме пријатно расположение со Орото Македонско. Почитувани слушатели, минатата програма цела ја посветивме за случајот во Кочани. Исто и денес ќе посветиме поголем дел за како се одвиваат работите во Република Македонија. Мал прилог ќе имаме за протестите во Србија. Најпрво ќе ви донесеме за Гоце Фест кој се одржа во Скопје. Да слушнеме. Добре дојдовте на 36-тото издание на фестивалот на нови родолюбиви и патриотски македонски песни Гоце Фест 2025. Yes,
И од името на нашата радиопрограма, целиот колегиум заедно со мене, Милка, Нела, Анета, Стојче и Бобан, испраќаме најубави честитки до Гоце Фест за јубилеот одржан во Скопје на 13 март. Посебно најубави честитки до песната Оро Македонско, чиј автор на текстот сум јас, музика и аранжман Цане Петров, а исполнува Василија Петрова, родом од Кюстендел, Пиринска Македонија. Да слушниме.
кои дојдоа да помогнат во земјава се одлично подготвени и спасиле голем број од повредените, но израелските лекари и медицински кадар се нешто посебно тврдат луѓе од другите странски тимови кои работеле со израелците. Во само еден ден во средата медицинскиот тим од Израел извршил дури 23 тешки интервенции и со тоа практично дал шанса на живот на 23 лица. Израелците работат во трите скопски болници во тимови со македонски медицински персонал и со екипите од Чешка и Србија, но според очевидци тие се светлосни години пред сите останати не само поради искуството што го имаат со третирање на ваков вид на повреди, туку и поради опремата, лекарствата кои што ги донесле, но и поради фанатизмот кој го искажале за да спасат колку што можат повеќе животи. Дел од израелската медицинска екипа заминала од земјава вчера наутро, но дел останала за да се подготви втората фаза од третман на повредените, која е многу комплицирана и која бара многу знаење и искуство. А скромните израелци се воодушевени од македонските колеги и нивната брза интервенција. 35 се ги пушти оние прскалките што беа, што кога дојде некој поголем пеач слично, има секој пат прскалки. Прв алармира Панчо, односно пеачот нели од бендот, погледна нагоре случајно и одеднаш извика нели се запали плафонот, излезете нели надвор, ќе се вратиме ведно само да го изгасиме пожарот. Другите не примети, ако нели сите снима, на сите им беше на шала, поради тоа што не мислеа дека ќе се прошири толку брзо. Не го сватија сериозно. Да, не го сватија сериозно, снима, се задржа, не излегува веднаш надвор. Пред вратата имаше превише гужва, луѓето трча, не знам ни јас како излегов во таа гужва. Ама да, некој остана до крај, поради тоа што мислеа дека нема ништо да се случи, дека нема да ескалира во толку големо. На вратата имаше полиција, прво беа дошле за рација, поради тоа што во клубот секој пат има доста малолетни лица, и јас сум една од тие малолетните нели што беше во клубот. Само 19 година, а спасao je sigurne smrti 21 dete. Majka mladića koji je spasen iz požara u diskoteci Puls u Kočanima preko društvenih mreža izrazila je ogromno poštovanje i zahvalnost mladom Jovanu Kostadinovu. U najmračnijim trenucima panike i haosa Jovan se pojavio kao svetlo nade. Bez razmišljanja uzeo je mog sina koji je bio pod ruševinama diskoteke i nosio ga na svojim leđima kroz vatru i dim, sa ciljem da ga spase dok su svi oko njega bežali i borili se za svoj život. Rekla je majka i dodala: Jovane, tebi dugujem novo sutra, novi osmeh, novu nadu i novi život mog sina. Za tebe ne postoje reči koje mogu izraziti moju zahvalnost i poštovanje. Dao si mi najveći dar koji jedna majka može dobiti. Spasio si život mog deteta. Jovan je, pored njenog sina, spasio još 20 dece. Zapamtite ovo ime. Jovan Kostadinov, pravi heroj, mladić sa velikim srcem i neopisivom hrabrošću koji je rizikovao svoj život da bi spasao tuđe. Го изразуваме сето на кое што е наша внатрешност, наша емотивност во дадениот момент, но не смееме да ја го претвориме животот во тага, затоа што претварањето на животот во тага ќе донесе некои други последици и некои други консеквенции. Да, треба да тагуваме и таа тага да му ја, од нашиот аспект, да му ја предадеме на Бога, да му ја дадеме едноставно како жртва на Бога. Треба и да плачеме, треба и да роптаме, треба и да се гневиме, но сето тоа да го правиме со една причина која што треба да не наведе до тоа да го најдеме мирот и да го најдеме смирението. Небо, ова што ви нуда, не сонцето, злато што свети, ако можа би го продале Бога, али само еден ќе им суди. Што ви нуда, не сонцето, злато што свети, ако можа би го продале Бога, али само еден ќе им суди. Ова што ви нудат, не сонцето, злато што свети, ако можа би го продале Бога, али само еден ќе им суди. Со донациите, колку имаме соберено, како се фамилиите и што правиме, што се случува. Почнуваме денеска. Ивона, ако можеш, само пробај многу кратко, 3 минути, да дадеш инфо
што се случува за да бидат сите утекли? Цени го. Така, прво, извинете, не е у 6, ама верувајте, не памет немаме. У тај момент стаса наплив на многу нови трансакции што требаше да ги обработиме и почнавме да ги обработуваме и за момент забравивме. Тоа е небитно. Сега, така, уврска со состојбите на трансакцијските сметки кај дечињето, моментално што стојат на веб страната, како што ви кажав, у овај момент обработуваме 20-30 илјади трансакции што се веќе остварени, рачно ги обработуваме, те дечките у позадина сега веќе работат на софтвер, на решение, тоа уиднина ќе биде автоматски ќе се обработуват тие податоци. Shine.
боревме со политичката мафија. Ја победивме на избори. Се боревме со мазут мафијата. Ги ставивме во притвор. Се боревме со коцкарската мафија. Дел избега, дел се во притвор. Се боревме со енергетската мафија. Дел избега, дел се во притвор. Се боревме со личната мафија. Сите се во притвор. Ќе ја победиме и оваа административна мафија. Јасна е одговорноста на институциите во минатото. Имаме фалсификувана лиценца за работа. Фалсификувана лиценца за кеш. Почекајте истрагата да видите што све ќе открие во јавност. Почекајте, јас знам, за да не ја нарушам истрагата, затоа молчам. Доволно, мислам дека соопштивме и доволно сме транспарентни. Разврска, нема ништо да оставиме. Јас ви реков, тргнавме, нема запирање сега. Сега одиме до крај. Или тие, или ние. Во животот постојат две работи. Или тој, или ти. Не може и двајцата. Кога ќе имаме конфронтирање. Не може двајцата да обстанат. Или ние ќе обстанеме, Македонија и граѓаните од една страна, или мафијашите. Нема место за двајцата повеќе. 9 млади животи за политичка агенда. Овие млади од Македонија на разговор со Стача, студентски инструктор од Србија, велат: мора да видиме како најдобро ќе ја искористиме трагедијата од Кочани. Зарем не им е жал за жртвите? Дали протестите се вистинска почит или само средство за исполнување на политичките цели на Апасиев и Заев? Но, ова не е ништо ново. Ова сценарио векше го видовме со шарената револуција, под изговор за праци правда и на слобода. Тие ја урнисаа државата, ја предадоа во рацете на криминални структури, овозможија корупција на највисоко ниво и го сменија името на Македонија против волџата на народот. Нивната цел никогаш не била демократија, туку лична моќ и контрола. Во последните 8 месеци СДС доживеа тежок политички пораз од кој не може да се опорави. Наместо да се соочи со реалноста, Заев повторно се активира во обид да ја врати моќта што ја изгуби. Не е случајно што сега гледаме состаноци меѓу него и Александар Мечка, што ли договараат зад затворени врати. Сакаат ли повторно да ги активираат истите групи, истите пленуми, истите сценарија што еднаш ја уништија Македонија? Со помош на Александар Мечка, Апасиев и старите нереволуционери се обидуваат да создадат нов хаос во државата. Целта е јасна. Преку манипулација на младите и злоупотреба на трагедијата од Кочани, сакаат да ја подкопаат сегашната власт и да си ги спасат кожите од одговорност. И тогаш ги искористија младите, сега повторно сакаат само за пуста власт. Сетете се како во 2015-2016 година ги извадија младите на улица, им ветија светла и днина. А што добижа? Држава во хаос, криминални кланови на власт, корупција на секој чекор и промена на името без дозвола од народот. Тие што тогаш протестираат денес гледаат како нивните лидери уживаат во луксус, возат скапи автомобили и купуваат станови, додека обичниот народ едва и врзува крај со крај. Дали сега повторно ќе ја дозволиме истото? Дали младите повторно ќе ја бидат искористени за пуста власт на оние што векше ја ограбија државата? Заев не може да биде опозиција. Украде премногу. Сега гради хациенди во Дубај. На Заев очигледно малку му беше што украде стотици милиони евра додека беше на власт. Сега, додека Македонија се соочува со последиците од неговото владеенџе, тој си гради хациенди во Дубај и ужива во луксус. Конечно гледаме правна држава во која владеенџето на законот е приоритет. Сите криминалци, без разлика на нивната политичка припадност, каде одговарат пред законот, вклучително и Заев и неговите соработници. Времето на неказнивост заврши. 25, a terrible fire broke out at the Pulse nightclub in Kočani, Macedonia. The fire took 59 lives and injured more than 150 people. In the middle of the disaster, 19-year-old Jovan Kostadinov from Vinica became a true hero. He saved exactly 21 children from the burning building, risking his own life. Before running inside, Jovan wet his t-shirt with water and covered his face to protect himself from the smoke. He went through the flames and heavy smoke, carrying some children on his back and leading others to safety. Even as the fire got worse, he kept going back in to save more. The mothers of the children he rescued are forever grateful. Many have hugged him with tears in their eyes, calling him a guardian angel for saving their sons and daughters. Jovan's bravery and kindness
have made him a symbol of hope. In a night of tragedy, he showed the world what true courage looks like. Кој во јавноста долго време беше познат како собственик на дискотеката Пулс, всушност не е вистинскиот газда на овој локал. Вистинската контрола над работата на дискотеката ја имал Дејан Джованов, Деко. Карадаковски формално е собственик на Пулс преку фирмата МММ Кафе, но реалната операција и управување со локалот ги водел Джованов, кој бил поврзан со фирмата Класик Се до нејзиниот стечај во 2023 година. Иако долго време постоеле сомнежи за вистинскиот собственик, новите информации ги потврдуваат овие дилеми. Мора да има одговорност доколку се утврди вина за трагичниот пожар во дискотеката, кој резултираше со загинување на нашите ангели. Што мислите вие, кој е вистинскиот газда и дали ќе има правна разрешница за овој настан? Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000. Hrabri sinoj se rađa, ti ke postojiš Makedonijo. Makedonija. Uri zvezdi se pala, hrabri sinoj se rađa, ti ke postojiš Makedonijo. Новинари, не правете сензација за гледаност. Не терајте повторно да клекнеме. Веќе сме на колена. Од болка, од тага, од немоки. Покажете емпатија, а не само интерес. Кочени повторно моли. Новинари, не правете сензација за гледаност. Не терајте повторно да клекнеме. Веќе сме на колена. Од болка, од тага, од немоки. Покажете емпатија, а не само интерес. Плукате оваа земја, сетете се дека климата е одлична, дека ветровите се благи, дека нема разорни урагани, цунами, торнада, активни вулкани и катастрофални земјотреси. Ова не е сушна земја, не сте жедни. Не е неплодна, ако семка падне од џебот, ќе никне нешто. Шумовита, ридеста, но не е ниту каменеста пустина, ниту џунгла со заразни болести. Се е убаво, благородно, питомо. Тоа ви е од земјата, маката е од луѓето. И оваа земја се вика Македонија, со своите прекрасни планини, езера, реки, плодна почва и традиција богата со вкусни јадења, песни и приказни. Земја што ни дала се што ни треба за живот, но она што ја прави тешка, тоа сме ние, не та. Не е до земјата, до луѓето е. Март, во трагедија без преседан, така наречената дискотека, Пулс на Бел Рид во Кочани однесе 59 млади животи и остави зад себе бројни семејства во неизмерна болка. Според истражувањето на КОД, фирмата МММ Кафе Доел Кочани, која управувала со дискотеката, имала блокирана сметка уште од 7 месец 2024 година. Според информациите на КОД, инспекторите на управата за јавни приходи, последен пат на 21 декември 2024 година извршиле контрола во објектот и утврдиле дека не се издаваат фискални сметки. Поради тоа, собственикот бил санкциониран, а дискотеката затворена и запечатена, наведуваат новинарите од КОД. Од тука останува непознаница како овој локал повторно започнал со работа. На 16 пратеници и политичари 3 пати на ден да го кажува, да го повторува дека државата не е партија, партијата не е држава. Државата не е партија, партијата не е држава, државата не е партија, партијата не е држава и да се води после на работа. Заради тоа што во моментот кога некој смета дека јас сум утре ќе бидам премиер, ќе бидам таму и ќе ги повикам сите мои членови во политичката партија, ќе му кажам ајде сега дојдете ќе ве вработам сите, додека тој што заврши во Харвард ќе се врати ќе му кажеш извини, оди таму политичкиот штаб, земи книшка и после ќе се вработиш. Нормално дека нема држава да оди напред.
излегоа на мирен собир, со надеж дека нивните пораки гласно ќе одекнат. Тага и тишина во градот кој престана да пулсира по страотниот пожар во дискотеката Пулс. Со граѓаните на 59-те прерано згаснати млади животи испишаа траорни пораки, со повици за одговорност за трагедијата што ја зави Македонија во црно. На транспарентите испишаа: бараме правда, каде да фатам врски за да си ги вратам другарите, или се селиме или живи гориме. Je crno u mojoj duši, tuga me istrena u tren opija. Danas mi se tlo pod nogama ruši, tužna je bratska Makedonija. Diskoteko prokleta ti bila, iz dna duše mi se moje gadiš. Šta si roditelja u crno zavila i uzela života nedužnih i mladih. E ti surovi pokvareni svete, ne da mi tuga ni trunku mira. Ko majici i ocu da nadoknadi dete, diskoteka je radila bez papira. More bola mi se u dušu slilo, ovde nastrešnica, kod vas diskoteka, prokleto im sve njihovo bilo i njih Božija kazna čeka. Makedonci, braćo i sestre moje, od muke sam na zemlju pao, dok pišem suze mi u očima stoje, od tuge bi kamen zaplakao. Македонска поезија. Апел. Простете ми, драги мои, нивни и ваши. Простете ми што коректноста в бездна ја турив. И она
што вмисла го вијам, и оној збор што зад мисли го кријам. Не ке додржам, знам. Пискот и плам, покор и страв. Жарок запол, па сетне мрак. И што се крие понатаму од погибијата? Зарем пак ке не даруваат со иднина без нас? О, браќа, кој од грудка иста сме се свиле трајно. На кој лажецот со иста лажица ни труе разум. Уште колку ќе ни гасне честа. И уште колку пати одново ќе не ништат? Тихи сме, драги мои, тогаш, кога треба огној да вијат. Кога знамињата одново треба да се шијат. И кога душава треба да расне. Кога треба срце на сите страни да вреска. Една сказна гласно почна да гасне. Кој ни го дал тоа право? Кој ни дозволил да бидеме неми? За кусовечни трговци, вечноста на кантар се мери. Тегли лензун, мракобесна песна изви. Чумајси кладовме завет, го обувме во неологизми. Зар уште ке стравуваме? Зар уште од себе ке се срамуваме? Од недоветни прокопсаници, осредрољупци, параловци. Во овие дни, во секој град, секое село, не остана неоскврнавен гроб од срамното им дело. Одошто трајме со разлулеан поглед. Опој гради и одново трливиот сомнеж. Немаме време, драги мои, нивни и ваши. Мигот ни се краде, денот ни се ситни. Нагрозди се народецу мој. Во очи на небиднината лавовски рикни. Не ке има утра за нас, ако сега не гневнееме. Не ке живееме понатаму од смртта, ако пред злото молкум занемеме. Иван Иванов. За угостителска дејност, лиценците важат за 1 година. Ама оние кои што се легални, што се правомоцни, правосилни, ова е лажна. Ама ова не е направена лажна, за да... Лажна е затоа што овој број, неките ме се слушате. Не. Архивскиот број кој ќе го отворите во архивската книга не пишува лиценца, знаете што пишува? Комуникација на министерот со странска земја. А на кој датум е заверено? Еве го датумот, 13.3.2024. Еве, например, јас ќе фалсификувам... Ти предаваш на факултет. Фалсификувам јас лична карта. Добро. И сега, ако фалсификувам јас лична карта, личните карти имат рок на важност 10-15 години. Да. Зависи од староста на човекот. Ако јас извадам, фалсификувам лична карта на ден, што сме денеска, 24 март 2025, и таа лична карта кога ќе истече? Ако е со закон... Ама како ќе истече арта ако е лажна? Таа не е во правен промет. Јас сум Оливер Милошевски, естраден уметник, а вие ја слушате македонската програма Оро Македонско. Нормално е дека ќе пробува да дефокусира, да измислува теми кои што не се тема, да наметнува прашања кои што се затворени многу одамна во нешто. Така да ова само би го оценил како еден неуспешен обид за дефокусирање на јавноста од она кое што е реалност, а реалност е дека заврши времето на како до сега, заврши времето кога криминалците не одговара, заврши времето кога предметите нивни беа буткани у фиоки под тепих, иде времето кога секој еден кој што се огрешил и треба да се соочи со правдата. Не смеем се ради него, него ради на мене. Леп сум. Ние македонците сме многу фотогеничен народ. Како то? Со наша плата можемо само да се сликаме.
Ама, професорка, не смеем се ради него, него ради на мене. Леп сум. Ние македонците сме многу фотогеничен народ. Како то? Со наша плата можемо само да се сликаме. Та 60-минутен марш со молк како символична почит за сите 60 лица кои починаа како последица од пожарот во дискотеката Пулс, што се случи минатата недела. Без транспаренти и тивко, колоната граѓани помина по улиците во централното градско подрачје и стигна пред зградата на општина Кочани. Со мотото молкот зборува најгласно, стоејќи мирно. Учесниците на маршот испратија символична порака дека бараат одговорност за трагедијата, која што уништи неколку генерации млади луѓе. На крајот од 15-минутната почит за загинатите беше упатена благодарност до сите пријателски држави кои на лекување ги примија повредените од пожарот. Во пораката до институциите беше нагласено дека граѓанските протести и собери не се заменување власт,
туку повик за менување на свеста против начинот на кој функционира целиот систем во државата. Никој нема тука намера да бута некој од власт. Да знаат. Никој нема таква намера тука. Не се плашете. Власт се бута на избори. Ние сме тука кочени секој биле разумни и рационални луѓе. Ке ве молам да останеме такви. Ово е само порака до институциите. Пошто партиите се најголемите жртви на овај систем. Партиите се најголемите жртви. И од двете владеачки наши македонски и ВМРО и СДС имаме прекрасни и добри луѓе. Што се 10-ти ешалон, 11-ти ешалон ставени. И они страдат од овај систем. Не се проблем од партиите. Да сванеме. Дај прекинете и со тие работи и по Скопје и секаде ВМРО и СДС. Нема ВМРО и СДС. Луѓе, ние имаме трул систем. Тај систем не донесе до ово сега нас. Джабе ни е се. Системот и така функционира. Ако подигнеш глава за правда, ќе бидеш испаден од работа. Ако подигнеш глава за правда нешто, не е битно, дека и да инспектори, јавно обвинителство, кој да дигне, ќе го испадат од работа, ќе го затворат него, ќе го наместат него. Така функционира овај систем 30 години, луѓе. Затоа сега ќе имаме работа, ќе имаме фирми, се имаме, деца ќе немаме. Ово е порака до сите и до владеачки и опозиција до сите. Освестете се. Да, освестете се, прекинете со тие партии, да почнеме од овај момент да ствараме едно нормално општество. Ушој ќе може да се охрабраме сите, да се охрабрат. Знаете ли што се случи? Оваа држава има прекрасни луѓе. Половинта се устранство, половинта се тука интелектуалците наши од дупките. Затвориме ги нашите добри луѓе од дупките. Скриме се. Затоа стигнаме до овај степен. Никој не вика на револуција, никој не вика на ништо. Дај да направиме на револуција на душата, да си направиме и на мозокове, луѓе. Дај да почнеме од овај момент. Се имаме сега, те и джипови имаме, ајде. И джипови имаме, и фирми ки имаме, и се. Да не ми затворат фирмата, да не ми спадат од работа, да не ми направат ово. Некем да мешаме партии, секаде има прекрасни луѓе, сварете го тоа. И у Дуј има прекрасни луѓе. И у Влем има прекрасни луѓе, секаде. Тие луѓе ги ставивме у дупките и ги иселивме. Што треба полошо да ово да ни се случи? Кажете што треба да ово полошо да ни се случи. Нема полошо да ово, луѓе. Ништо нямаме више. Ако умре овај град, дај бъдем да ги се спасат другите градови. Учесниците на маршот се разотидоа мирно и најавија дека ќе продолжат со собирите и барањата за институционално решавање на трагедијата во Кочани. Стипендија за високо образование во времетраење од 4 години ќе му се додели на херојот Јован Костадинов. Градоначалникот на Виница, Миле Петков, вели дека планира ова да го предложи на утрешната седница на Советот на Виница. Се работи за 19-годишно момче кое без размислување се намокрило цело и влегло во запалената дискотека Пулс во Кочани и така спасило 21 лице. Соучениците на 19-годишниот Јован Костадинов од гимназијата Ванчо Пркет од Виница денеска го пречекаа со аплауз и прегратки нивниот другар, кој спаси 21 живот во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани на 16 март. Јован по кратко болничко лекување денеска се врати во училиште, а соучениците и професорите му направија изненадување. Пулс стана место на болка, тага и не пребол. Оваа локација е обележена со трагедија и истата никогаш нема да биде заборавена. Над 10.000 грагани бараат неизино уриване и изградба на споменик во чест на жртвите, што ги загубија животите токму тука. Но иницијативата оди чекор подалеку. Во нивна чест, во Кочани треба да бидат засадени 59 јаблани, символ на животот и паметенџе. Ова не е само петиција, ова е повик за правда, за почит кон жртвите и нивните семејства. Да не дозволиме ова место да остане символ на болка, поддржете ја оваа иницијатива и заедно да направиме промена. Доколку ти се допакжа оваа идежа, сподели ја веста на твојот профил. Негде, нисам. Živ sam, ceo život živim ovde u Srbiji, zahvalan svojoj Srbiji, ostaću ovde. Ovde mi je mesto gde ću i da završim. Tako da ćemo, kako stvari stoje, u subotu uveče da osviramo kraj. Iako mislite da sam Asad pa ću da bežim negde, nisam. Živ sam, ceo život živim
ovde u Srbiji, zahvala svojoj Srbiji, ostaću ovde. Ovde mi je mesto gde ću i da završim. Tako da ćemo, kako stvari stoje, u subotu uveče da osviramo kraj. Почитувани слушатели, ќе ви донесем уште неколку прилози во врска со случајот во Кочани. Се бараат виновници, се бара правда. Но најпрво се бараа финансиска помош, од цел свет испраќа помош. Црвен крст има отворено сметка во комерцијална банка во Македонија и бројот на сметката е 3 11 0 1 3 3 2 5 73 05 22 11. Повторувам уште еднаш, комерцијална банка Црвен крст во Македонија, сметката е 3 11 0 1 3 3 2 5 73 05 22 11. Објект Лора Суши ја почнуваме оваа иницијатива каде што секоја среда, почнувајќи од утре, 26 март, па се до крајот на мај, целиот приход остварен во ден среда ќе биде дониран за семејствата погодени во трагедијата од Кочани. Ги повикувам сите микро и мали бизнеси кои што се раководени од млади луѓе да се приклучат кон оваа иницијатива на исти или на сличен начин, се со цел директно да можеме да помогнеме онаму каде што е најпотребно. Христос беше мртов, но воскресна и Кочани ке воскресни. Тие млади деца ке воскреснат. Тоа го кажа свештеникот од Кочани. Да слушниме. Дали постои надеж во еден ваков момент и како се држите? Најтешките 2 дена во овие мои 39 години беше денот кога се случи несреќата и денот на погребението на дечињата. Мислам дека никош нема да го заборавам тој ден. Нели ги гледаме пред дупките стапчињата на дечињата. Чини ми се дека поголема болка нема во светот на кога мајките буквално чита и го бара местото на дечињата. Тоа беше нешто страшно. Тоа беше нешто што ми се чини колку мајки видов толку пати во срцето ми се покажи. Другото не ми беше толку трогателно, веќе нели мораш да собереш храброст да помине се достоинствен Тивко, како што доликува, нели да ги испратиме тие души. Но тоа беше за мене еден тежок момент. Знаете како? Христос беше мртов и Кочани е мртво моментално. Христос воскресне и Кочани ќе воскресне. Млади и стари поддржувачи на ССМ и Левица повторно ја злоупотребуваат народната болка, организирајќи протести под маската на правда. Но, која правда бараат кога веќе има 30 лица во притвор? Зошто сега им текна? На кого му одговара Македонија да влезе во политичка криза? Јасно е, ова е очаен обид да се намали рейтингот на владеачката партија, бидејќи за само 8 месеци покажа како може да се води држава, да се воспостави правна сигурност и конечно сите криминалци и корумпирани структури да одговараат. Ова ги плаши оние што со години ја држеа Македонија во хаос. Но, кој навистина стои позади овие сценарија? Зоран Заев и неговиот огромен капитал стекнат додека беше на власт. Со милионите што ги собра од коруптивни сделки, сега Тивко влече конци, финансирајќи протести преку своите мрежи во СЦМ и Левица. На протестот учествува околу 200 до 800 лица, главно истакнати членови на СЦМ и Левица, кои се обидуваат да создадат слика на народен бунт, иако народот одамна ги прочита овие сценарија. Ова не е протест за правда, туку обид за нова политичка криза. Млади, освестете се. Не дозволувајте да бидете злоупотребени. Македонија оди напред, а тие сакаат да ја вратат назад во безредие и хаос. Но нема да им помине. Македонија ќе ја биде. Луѓе што ги изгубивме во пожарот во Кочани. Дел од нив беа и членови на ДНК и додека паралелно сакаме да им посакуваме од цела душа и цело срце побрзо и полесно поравување на Панчо и на Горан Тонев како дел ДНК, сакаме утрово да го посветиме максимално на останатите членови на ДНК кои што за жал ги изгубивме во пожарот и сакаме да го одржиме вечно во живот споменот за нив. Да го одржиме вечно споменот за Андреја Георгиевски, Филип Стевановски
Ковачевски, Сара Пројковска, Ѓорги Ѓоргиев, Александар Коларов, Мартин Атанасовски или како Буцат Битбокс и фотографот Александар Ефремов, кој што секогаш успеваше да ги направи најубавите спомени од сите нивни настапи. Сето она кое го имате споделено со нив, убавите моменти, без разлика. Дали тие убави моменти биле на некоја журка, забава, некоја приватна забава, нивен концерт и што ви оставило толку добар впечаток за нив, убавите моменти споделете ги со нас. Јована ни направи чест да сподели еден многу убав момент за неа со ДНК и напиша цела една голема порака. Вели, ДНК ми се во срцето. Ги сакам и секогаш ќе ги сакам и слушам нивните песни, затоа што се единствени и прекрасни луѓе. Вели, имав и шанса да ги запознам и да се фотографирам со нив и таа фотографија секогаш ќе ја чувам. Вели, кога и да слушнав дека ќе бидат тие, јас секогаш одев и во првите редови уживав во нивната изvedба. Исто така и за концертот на кој што славеа 20 години и се надева вели дека ќе ги имаат уште многу концерти и уште многу години за славење. Секогаш вели ќе останат во нашите срца и ќе ги пееме нивните песни. Ќе има пак и музика и диска излегување. Ќе има пак и весел и роден ден и свадби. Ќе има пак и огномет и конфети и светла. И љубов и дружба. Ќе има пак и концерти. Само тогаш ечи и чаши нема да се кренат за наздравија. Ќе фали едниот вокал на песните. Некој нема пак да слика, да свири на сајзер, на тапани, да средува тон, да прави пијалак на тие веселби. Некој придружен вокал нема пак да пее. Публиката ќе биде потивка за неколку реда. И многу раце во вис нема пак да се кренат. Инаку ќе има и музика, и песни, и концерти. И ќе биде погласна, за да ја слушнат и горе. Кажи ми како без тебе да бидам, кога ми требаш, само со тебе можам да имам се. Што сака нека биде, што сака нека биде, биди до мене, биди до мене. Што сака нека биде, што сака нека биде, биди до мене, биди до мене. Почитувани слушатели, случајот со Кочани сите го споделивме со сочувство за погинатите и се молиме за добро здравје на повредените. Болките се големи, но животот мора да течи. Што се однесува на нашата радиопрограма Оро Македонско, посветивме доста време, како што реков, ќе продолжиме со редовна програма. Денес имаме една честитка по повод 93-тиот роден ден на мојот зет Ристо Карапаша од Кентон, Охајо. Му пожелуваме добро здравје и како што тој рече, цитирам, му благодарам на Господ што ми овозможи да го одбележам мојот 93-ти роден ден. И ако треба да живеам уште една, 5 или 10 години, сакам, како досега, да бидам на нозе. На сестрата драга, зетот, тој е синот Здравко, снаата Џули, внуката Александра, потоа керката Џули и зетот Сашо, им посакуваме пријатно фамилиарно расположение. Ево и најнова песна од Петар Нечовски, Деца бевме.
Драги слушатели, во продолжение на денешната програма ќе споделиме неколку прилози за демонстрациите што се одржаа во Србија. Dakle, nemoj da se sekiraš, nemoj da brineš ništa. Neće da zatvore nikakav aerodrom, gotovo je sa njihovom obojenom revolucijom, nema na silu uzimanja vlasti, ništa od toga nema. Tačka. Suviše sam ja ozbiljan čovjek da bih vam ovako nešto čvrsto i tvrdo rekao, a da nisam siguran u to. Danas, ali i ogromnom broju građana koji nisu saglasni sa sadržajem tih protesta, a koji su mirno, trpeljivo i strpljivo sačekali okončanje i kraj demonstracije. To je veoma važna lekcija za sve nas. Važna jer smo sačuvali mir, sačuvali stabilnost i sačuvali nadu za budućnost. Ono što je bitno to je da razgovori i sa profesorima, predstavnicima univerziteta krenu što pre, da niko ne izbegava svoju odgovornost, da dobro razumeju da je razgovor lekovit i da se do rešenja može doći samo razgovorom. Hoću se zahvalim i svim ljudima širom Srbije, koji, onim običnim ljudima, koji šalju reči podrške. Kad kažem reči podrške, ne meni lično, već pre svega državi Srbiji, zabrinuti za situaciju u zemlji sa željom da se mnogo toga na bolje promeni u budućnosti. Ovo sam rekao i zbog toga što ću biti nepokolebljiv kritičar svih onih koji misle da su vašarska atmosfera, egzit atmosfera pravi način da se oda počast stradalima, poginulima u novosadskoj tragediji. Ja smatram da je iskazivanje empatije, podrška i pomoć porodicama najbolji put da se to učini. A od svega drugog što smo mogli da vidimo, mogu samo da kažem i da se ogradim i da kažem da sa nama nema nikakve veze. Istovremeno, poštovani građani, apsolutno sam nepokolebljiv u svom sudu da Srbija može i mora da dobije samo srpsku vladu, ukoliko to uopšte bude moguće. Ako ne, onda je vreme za nove izbore. Nisu nam potrebne vlade nametane sa strane i vlade oktroisane bez izbora i bez narodne volje. Ja ću ostati čvrst, ostaću snažan zbog vas, građana Srbije, jer vi ste me birali i nikada neću odustati od uspešne i napredne Srbije. Hvala vam najlepše. За српско сценарио за хаос и дестабилизација на партиски активисти од опозицијата во Македонија, координирани од Белград. Релаксирани, со смеја, група членови на подмладоци на неколку опозицијски партии дискутираат на Зум со српски активисти и добиваат совети како да ја злоупотребат трагедијата и да ја втурнат државата во хаос. За овие ликови стојат истите нивни ментори од шарената револуција, а тоа јасно се гледа и од профилите на социјалните мрежи. Станува збор за координирани обуки, во кои учествуваат граѓани, млади граѓани од Македонија, како и обучувачи активисти од Србија, каде веќе подолг период нели гледам има протести. На снимките се слушаат совети за тоа како да се организира привидно спонтан револт, како да се избегне секој диалог, да се креира медиумска драма и да се манипулира јавното мислење преку лажни профили и фабрикувани пораки. Но мислам дека се прочитани. После 3 децении народот е веќе свесен дека во Македонија постои паралелно паразитско, така наречено невладино општество, кое се храни од нашата доверба, тага, гнев и незадоволство, но и работи против нашите интереси и тоа неретко е платено од надвор. Затоа на младите им порачувам, не дозволувајте овие паразитски идеи да станат ваши, особено ако тие идеи ја подкопуваат вашата иднина и иднината на македонската држава. Пцујте ме, критикувајте ме, но едно ве молам, не дозволувајте никој да ве манипулира. Не партиите, не шарените, не чегеварчињата, а најмалку оние што со години го уништуваат македонското општество под маската на некакви граѓански организации. Оние кои еднаш им успеа таквата манипулација, а еве од денешна перспектива знаеме колку не чинеше. Затоа сега прашајте се кој ве повикува, зошто и со каква цел. Не верувајте слепо. Мене не ми верувајте, испитајте сами, просурфајте, видете кои се тие ликови, видете што направили, кои се нивните агенди, размислете и одлучете според ваши убедувања, а не според нивните. Но пред било што да направите, дајте уште малку време да тагуваме.
Исто и Оро Македонско се приклучува код овој апел. Македонија е едно што имаме сите заедничко и треба да ја чуваме. Od vas ne sme da bude ugrožen. Niko od njih, a nije njih, nego opet nas. Svi smo mi nas. Mi smo mi. Jedan narod. I jedan jedini narod. I nema razdvajanja. Nema razdvajanja. Nikako. I još nešto ću vam reći. Obuzima me i mala tuga, a ponekad i velika kad shvatim da ovakvu vrstu protesta, bunta, blokada nismo imali kada smo Srbe selili iz Hrvatske i kad smo ih ovde dočekivali. Nismo kada su Srbi bili ugroženi u Bosni. Nismo kada su Srbi bili ugroženi u Crnoj Gori. Nismo kada su evo i dan danas ugroženi na Kosovu i Metohiji. Tako je. Nema blokade. Blokade su neophodne kao znak toga da stojimo iza svojih stavova. Ok, rekao sam i ovim studentima, podržao sam dobru ideju za pravdu i istinu. Ok, treba da se borimo za pravdu i istinu, ali sada je vreme da kapitalizuju svoje postignuće. Ako to ne urade i u 15. budu učestvovali u zajedničkoj akciji nasilja, bez obzira koga je izazvao, nasilje ne sme da se desi, to je krv između nas. Onda više niste zaštitnici prava i slobode, već branite nešto drugo i hoću da mu znam ime. Koga štitite? Čija je to politika? Nije svetosavska, nije naša pravoslavna. Ona traži danas, pravoslavna politika naša, da bude u našim srcima, da štitimo ime Isusa Hrista, da štitimo jedan drugog, da svetosavlje pobedi i da smo svi braća i sestre. Svi! Onda su mi rekli, još jednu stvar. Kaže, znaš li tamo je specijalna jedinica? Tamo je policija koja je, pazi, učestvovala u ubistvu Zorana Đinđića. Ma nemoj. Pa i policajac je čovek. I nije učestvovao u tome jer je sud dokazao nešto suprotno. Oni koji treba da u zatvoru su u zatvoru. Dakle, nemojte nam stalno nabacivati koprene u kojima ima laži, u kojima docirane potrebe da jedni druge mrzimo. Policajac je također čovek, samo ima uniformu. I za njega također i u njemu kuca srce. I treba jedni druge da zaštitimo i nikako da jedni na druge potežemo bilo šta što je i ružna reč ili grub potez. Mi smo jedan narod, štitimo jedni druge, budimo zajedno i tada ćemo pobediti. Ne piše džabe na grbu, samo sloga Srbina spašava. Srbија, на кој во Белград се собраа стотици илјади демонстранти. Крај на протестот објавија студентите од Факултетот за драмски уметности, кои се организатори на протестите, откако се случи помал инцидент. Имено од правец на Пионерскиот парк, кон студентите кои протестираа, било фрлано со шишиња и камења. Беше фрлена и димна бомба. На просторот пред зградата на председателството во Пионерскиот парк се собрани членови на Сдруженијето студенти, кои, како што велат, сакаат да се вратат на настава и се спротивставуваат на студентските протести. Време на протестите се забележани и други помали инциденти, а според досегашните информации биле приведени и 2 лица. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše, volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva pravoslavlje. Za Srbiju živim, za nju glavu daću, za svoj narod srpski, za sestre i braću, za svoj narod srpski, za sestre i braću. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše, volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva pravoslavlje.
Srbiju živim, za nju glavu daću, za svoj narod srpski, za sestre i braću, za svoj narod srpski, za sestre i braću. Volim svoju zemlju, od života više, volim ovaj narod, ćirilicu što piše. Volim svoju braću, srce im je lavlje, volim ovaj narod što čuva православлje. Нека ова српска песна, драги слушатели, им послужи и на нас македонците да копираме дека еден на вера имаме, кирилица пишуваме и она што се пее за српскиот народ, треба и ние да пееме за македонскиот народ. Три жални вести. Во Австралија на 95 годишна возраст почина Наум Бобутиовски родом од Љубено. Останаа да жалат супругата Кристол, керката Јагода и сестрата Нада. На 88 годишна возраст во Долно Дупени почина Милјана Јанеска Калаџиовска. Останаа да жалат синовите Зоран и Тони во Детројт со своите фамилии, а на тој свет ќе пречека сопругот Владе. На 91 годишна возраст почина Владимир Максимович родом од село Вратница. Сите горе новопочинати чеда Бог да ги прости и вечна и памја. Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме, но не значи и крај. Слушајте не 247, а секоја недела со нова програма. За повеќе информации, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски Пелистерски на телефонскиот број 810 335 5552. Бошко, ајде сите заедно да се фатиме на орото македонско? На тешкото колешке.